Ниту ти, Орсен, ниту ти, Амар, го спомнавте градскиот трговски центар. Грешам или не? Не, не. И ти Не така го споменав ни јас. Добро, не ли ви е жал да го гледате градскиот ГТЦ, едно од најубавите, најстарите здание за шопинг, пропаѓа во зима кога сака човек да влезе, треба да носи ски, во лето треба да носи купаќи. Не ли е греота? Ти беше ли ето оние што го гушка ГТЦ на времето или не? Не бев тогаш, не. Ти распени Скопјани, како се викаше, не беше ти? Не бев, иако ми текна, да, не бев. Пази, се собра луѓе да го гушка за да не се затвори. Значи, можеме ли да им ветиме на Скопјани, затоа што има и многу емоција во таа приказка. Таму имаше одлична дискотека, таму имаше фантастични бутици, ако не се лажам, Лонза беше таму. Таму работеше киното перфектно. Добро. И јас кога Јас само тој дел, се извинувам, го имам споменато, а тоа е дека киното повторно ќе биде ставено. Да, ама некако ГТЦ да се затвори, да се среди, затоа што, види, имаш луѓе кои што живеат од тој бизнис таму и се жалат постојано. Да. Колегата Вединовски ми пиша да факт кој што ја не сум го знал, дека ГТЦ е првиот мол во Југославија. Тоа да. И кој што бил посетен од Маргарет Тачер.